последните врнежи од ошт, ги пролонгираат работите околу годинашнава жетва на пченицата, можат да влијаат и врз квалитетот, истакнуваат земјоделските стручнаци. Во нашиот регион под житни култури годинава се посеани околу 14.000 хектари, од кои 2.500 на остатокот под пченица. Во регион жетвата започна порано и там ложноти се околу 14 од површините, додека во Кривогаштанскиот, каде што имае помали парцели житните култури се застапени на помал дел, жетвата е завршена на 13 од површините. Што се однесува до приносите и квалитетот, тие се движат од 3 до 5 тони по хектар во зависност од квалитетот на земиштето. Паралелно со жетвата започнат откупот на пченицата и моментално цената по која мелничарите го откупуваат годинашниот фрот изнесува 8 денари по килограм. Оваа цена истакнуваат производителите ни од далеко не ги покрива трошоците на производство. Реалната цена која тие ја барат би требало да изнесува 12 денари по килограм и тоа на просечен принос од 4 тони по хектар. Ваквиот однос кон производителите од страна на државата придонесе да се намали интересот за производство на пченица, така што и од минатата година започна се намалуваат површините под житни култури и тоа за околу 20 на 100, а земјоделците се ориентираат кон други. Мелничарите од откупувачи се претворија во трговци, на место да преземаат долгорочни мерки и да ги мотивираат производителите, пченицата ја откупуваат од други земји. Односот кој го имаат откупувачите спрема производителите на житни култури треба да биде донекаде сличен со оној кој го имаат откупувачите на тутун, каде што договорите се прават пред почетокот на производството, а не пред откупот на родот. Вака истакнувајќи моделсите оставени сме сами на себе и во набавката на семенски материјал и репроматериали, а на крајот родот го продаваме со загуба. На крајот не гупат само тие туку и крајните потрошувачи кои за пченица од купена по 8 денари, килограм брашно ќе го платат на 40 денари. Патот од зрно пченица до брашно спакувано во продавниците е на вистина е долг, но во тој најмалку ќе добијат оние кои го направиле првиот чекор. Доколку и понатаму го применуваме истиот терк, површините со пченица ќе бидат заменети со други култури, поисплатливи за макотрпната работа и каде земјоделците ги добиваат парите веднаш, а не на одложено плаќање.